I ftuar sonte në rruga drejt është lideri i lidhjes social-demokrate të Maqedonisë, pretendenti për kryeministër të vendit Zoran Zaev. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Alsat. Dobro je najdov, dobro večer do vas i do gledačite koji što ne gledate. Zoti Zaev, kur prisni të uleni në karriken e kryeministrit? Dobro je prašanjето što je koga, tuku ne dali. Mnogo je važno во Македонија процесите демократски да се придвижат согласно она што е опишено во нашиот устав и во позитивната законска регулатива, а тоа е Македонија час поскоро да има воспоставено државни институции преку формирање на нова влада во Република Македонија. Јас навистина жалам што се дозволи да биде прекршен уставот од страна на Ѓорѓе Иванов, кој што извршува функцијата председател на државата и со тоа да ги дерогира сите уставни процеси и буквално да го прекрши уставот, спречувајќи мирно премопредавање на власта и промени кои што се здрави за секоја земја, така и за нашата, едноставно да се случат согласно гласањето на регуларни кредибилни избори од страна на граѓаните. Zoti Zaev, ju e dini që synimi juaj për të marrë fronin e kryeministrit, por has në rezistencë të madhe nga VMRO DPMN-ja, dhe shtrohet pyetja, a ndodhemi para një konflikti, a mund të kemi luftë qytetare, sepse Mogherini apeloi së fundmi që të mos luhet me zjarrin? Навистина е чувствителна атмосферата севкупна во Македонија и тоа е исклучиво за да се заштити криминалот на врхушката на ВМРО ДПМН и нивното лично богатство. Суштината е овде. Таа е единствената причина. И јас навистина жалам и ја користам приликата уште еднаш да апелирам на присебност, на трезвеност, на трпение и секако на достоинствено однесување на сите граѓани на Македонија без разлика дали се на протести или им се тропа дома на домовите или се наоѓаат во било каква незгодна ситуација. Ова ќе одмине. Без разлика дали некој сака да предизвика било какви тензии, етнички, политички или било какви, тоа Македонија нема да го дозволи, а граѓаните до сега многократно ни покажаа дека повеќе никој не може да манипулира со нив, заради тоа што сите очекуваат реформи во Македонија, очекуваат живот, очекуваат да се вратат предизвиците кои што секоја нормална демократска земја ги има, а тоа е отварање на работни места, вработување на младите луѓе овде, враќање на среќата, воспоставување на нормални институции, владење на правото, чекорење кон Европската унија и НАТО. Тоа се очекувањата. Некој може само да се залажува под превезот на било што, да успева само да се заштитува себе си и тие луѓе околу себе, а тоа е секако врхушката на ВМРО ДПМН, заради тоа што потенцирам се работи за ништо повеќе и за ништо помалку. Да се заштитат себе си од одговорност и да го заштитат личното богатство кое што го имат стекнато. Zoti Zaev, në protesta këtyre ditëve po brohoritet për Maqedoni të pastër, po njëjtë sikur se ju që thoni se jeni për shtet të përbashkët, edhe protestuesit të thonë sikur ju se Maqedonia, se janë për një Maqedoni përbashkët. Dhe tani, kush është për një shtet përbashkët? Ju apo ata? Не можете да бидете за заедничка Македонија, а да зборувате за чиста Македонија. Каква е таа чиста и нечиста Македонија? Значи, јас ќе тргнам од едно семејство, од моето семејство, од вашето или од било кој од гледачите. Семејството е силно, има напредок и оди напред и чекори храбро секогаш, кога е единствено. Не е лесно дури во семејството да се постигне единството. Знаете како, двете деца или повеќите деца си имат своји различни своји аспирации, па дури родителите. Секој си има своја преокупација, но сите се едно заедничко семејство. Единството во семејството се постига секогаш и се прави се за да се сочува единството и заедништвото да се крепи, така и во државата. Ова наша мултиетничка Македонија може да биде заедничка, може да биде единствена, само ако си имаме разбирање помеѓу себе, како и во едно семејство, што сите чинители во тоа семејство си имат разбирање. Заедништвото може да ја крепи унитарноста на државата. Чиста Македонија, поделбите, може само да ја урнисуваат унитарноста на државата и да предизвикат само дополнителни проблеми и никогаш да не дојде ред на решавање на вистинските проблеми на граѓаните. Така да заедничка Македонија е Македонија на сите нас граѓаните, кои што живееме овде во ова наша земја и само меѓусебното разбирање за нашите потреби може да го крепи тоа заедништво, да го поддржува и да има разбирање за тоа заедништво, за да може Македонија да чекори напред.
Zoti Zaev Mogherini foli edhe për konfliktin geopolitik. Shkurtimisht ju lutem, a mund të jemi në qendër të këtij konflikti duke pasur parasysh faktin që Rusia po ngre zërin e saj? Не можеме да бидеме слепи или приуши да бидеме глуви, тоа што го чувствуваме и го гледаме во целиот регион, не само во Македонија. Се кршат одредени геополитички аспирации токму над Западен Балкан, а и врз нашата Македонија. И тоа апсолутно е од одредени геополитички цели, верувам, економски, енергетски или генерално доминација политичка во регионот или слично. Македонија е премногу мала за да може таа да ги дефинира или им дава насоки или правци на тие геополитички цели на големите земји, светски сили. И затоа ние мораме да градиме пријателство. Геополитичките цели може да бидат исполнети вака или онака ако ние дадеме простор за тоа. Ако ние не дадеме простор, може некој да прави планови и да остане само на планови. Овие геополитички цели, за жал, се мотивирани и од внатрешни планови за некакви конфликти, кои што сакаме да се случуваат овде во Македонија од поединци во ова наша земја. Кога некој се залага за единството, за сплотеноста, за меѓусебното разбирање, не може да допре црвот овде и да работи по било кој основ. Ако некој предизвикува поделби и го ранува ово општество, го прави чувствително, тогаш може црвот да влезе и да направи дополнителни проблеми. Од тој аспект верувам дека и високата представничка на Европската унија Могерини испрати вака внимателна порака. Чувствително е ова наше општество и ова наша земја, чувствителен е целиот Балкан. Дај да се држиме до позитивната законска регулатива, до уставот на државата и да ги тереме процесите. Заради тоа што кога човекот кој што извршува функцијата татко на нацијата, председател на Република Македонија, не го прави чекорот кој што е најдобар за државата, а впрочем со банални изговори, со имагинарни работи, ја втурнува во Македонија во едно неизвестно сценарио, соопштувајќи своји причини и не знам, соопштувајќи нешто кое што е тешко сватливо за сите. Не дава и решенија на состојбите на државата. Едноставно го затвори. Текстот и замина надвор. Не можете вака неодговорно да се однесувате кон граѓаните и кон државата. Дури и да не сте председател на државата, а камоли пак ако сте председател на државата. Затоа да се вразумиме сите. Дајте да видиме што е тоа, што ќе ги тргне било какви предрасуди кај било кој од политичарите во Македонија кои што се одговорни да ја стабилизираат политичката криза во државата и Македонија да тргне напред. Без разлика колку тоа нам ни се разбирливи тие причини или не. Да се потрудиме да имаме разбирање едни помеѓу други, за да може да ги отклониме овие резерви кај некој што се јавуват, еве не, во конкретниот случај кај господинот Иванов, за да процесите протечат понатаму согласно она што е опишано во уставот на Македонија. Do doja të flasim pak për vendimin e fundit Ivanovit, por më duhet bëj një shkëputje publicitare. Reklama, rikthehemi pas pak. Jeni me emisionin Në rruga drejt, ku i ftuar është lideri i LSDM-s Zoran Zaev. Zoti Zaev, ju pak më parë tha që presidenti Ivanov shkeli edhe një herë kushtetutën. Megjithatë, çfarë ju tha në takim kur ishit me të, sepse ju paraprakisht ishit shumë të bindur që do ta merrni mandatin nga Ivanovi. Средбата на која што господинот Иванов ме повика беше да уште еднаш поразговараме како да биде даден мандатот. Но за жал се наоѓа причини тоа да не се направи. Јас веднаш предупредив на самата средба дека е ризично да се крши уставот за да се изнајдат причини за да не биде даден мандатот. Мандатот не значи дека ќе биде и формирана влада. Предупредив заради тоа што ако се втурне Македонија во ваква уставна криза за некакви банални толкувања, тогаш ризикот е преголем и одговорноста која што се понесува со тоа е огромна. И чумот дури одговорноста, ако не дај Боже дојде до несакани последици во државата. Веднаш потенцирав.
дека согласно Уставот на Република Македонија, Георги Иванов како председател на Република Македонија има формална и церемонијална улога да го додели мандатот. Тој не е тој кој што треба да навлегува во суштината на идната влада, во кабинетот на владата, во програмата на владата или во можноста дали ние ќе се договориме со некој од албанските политички партии, со сите од албанските политички партии или со било кој во државата. Во вакви околности цело време потенцирав дека исклучително е важно да се почитува Уставот. 10 дена кои што ги спомнува се 10 дена од конституирањето на Собранието. Собранието беше конституирано на 30 декември. 10 дена истечија на 9 јануари. И тој го исполни членот од Уставот во тој момент и го даде мандатот на Никола Груевски. Понатаму, должност негова е да го направи тоа што е најдобро за државата. Да даде шанса да се формира влада и да се воспостават институциите во Република Македонија. Тоа го апелирав цело време. Разговорите течеа многу нормално, многу здраворазумски, така да ги кажам, за на крајот да се излезе со став од две, за мене, непостоечки причини, оправда пред јавноста зашто не го дава мандатот на втората поголемина партија, која што позади себе има 67 мандати. И до ден денеска, кога разговарам со граѓаните во Македонија, со представници на меѓународната заедница, ме прашуваат: господин Заев, колку има вкупно мандати? 120. А ви имате позади вас колку подписи? 67. Аха, значи 67 подписи имате. Да, од 120. Да. И не го дава мандатот. Па не го дава. Ама 120 ли се вкупно претен? Да. А ви имате 67 пат и не го да. Значи, толку е неразумно ова и неразбирливо, што многу е логична реакцијата на целата меѓународна заедница и на целиот демократски свет овде во Македонија, кој што гледа банални изговори за да не се почитува Уставот и да продолжат понатаму демократските процеси. Dhe mendoni që gjithë këto thirrje të përfaqësuesve ndërkombëtar do të bëjnë që të zbrapset presidenti, të tërheqë vendimin dhe t'u dorëzojë mandati? Јас навистина жалам, видов ми едно писмо од господинот Иванов испратено до меѓународна заедница, до председатели на држави, до институции како Европската унија и слично, која што за жал ме разочарува и потврдува дека неговата намера останува иста, дури не има потреба да се преиспита, да гледа, што јас апелирам уште еднаш, ја користам оваа прилика, навистина да се фокусира на изнаоѓање на решенија, а не на изнаоѓање на причини да се создават проблеми. Македонија и такако има многу проблеми внатре во себе. Немојте сега да измислуваме и други проблеми. Нема да ни е лесно и на нас во преговорите со албанските политички партии. Верувам на Груевски не му било лесно. И тоа веројатно е причината зашто не се постигна договор. Ја прифатил платформата, прифатил закон за употребата на езиците и знам дека не го прифатил специјалното јавно обвинителство и реформите по прибе. И тоа е доволен основ и многу разумен и логичен да нема договор. Нема да ни е лесно на нас. Може би на овие прашања ќе бидеме поедноставни, на некои други прашања нема да биде толку лесно, но шансата треба да ни биде дадена преку доделување на мандатот. Од тие причини навистина апелирам на трезвеност и меѓународната заедница не очекувам да биде единствената таа која што ќе алудира, апелира или слично на почитување на демократските процеси и Уставот на Република Македонија. Ќе се потрудам и јас како политичар толку колку што можем. Јас водам само една политичка коалиција. Постојат нашите опоненти од другата страна, албанските политички партии сите, и да имаме меѓусебно и разбирање овде. Што значи тоа? Да имаме разбирање да се изнајде начин на тие 10 дена. Или не знам, да покажеме дека навистина немаме исполнување на тоа што господинот Иванов го спомна. Граѓанин на Република Македонија кој што ќе дозволи државата да биде зависна или да и се наметне нешто од туѓа држава, ќе се казни со казна затвор поголем од 5 години. Тоа е членот 308. Тоа е еден дел за кој што разговаравме таму, но верувајте, ние ќе докажеме дека процесите кои што Уставот наш ги упишал, процесите кои што законот го упишал и деловникот во Собранието, а тоа е изборна програма за влада, избор на председател на Собранието и носење на одлуки и решенија исклучиво согласно Уставот и согласно интересот на сите граѓани на Република Македонија. На она заедничката, наша, еве и нивна, за која што алудираат сите за заедничка Македонија. И апсолутно
Политичарите може да мафтат со памфлети какви сакат. Може да прават договори каде сакат. Јас знам дека Лјупчо Ѓоргиевски и Васил Топурковски во Порто Карас пишуваа платформа 98 година, која што беше преточена во владина програма. Па никој тогаш не замере. Политичарите може да имаат вакви или онакви ставови. Институциите се тие кои што носат одлуки, не е тоа ни Заев, ни Иванов, ни Ахмети, ни Груевски, ни било кој во државата. Институцијата сега е на потек парламентот на Република Македонија. Највисокиот законодавен дом. Тој одлучува за владин кабинет и одлучува за програма на влада на Република Македонија. Por atë çfarë jeni marrë vesh me partitë shqiptare, do doja të flisnim pak më vonë. Megjithatë më intereson cili është plani BE-i Zoran Zaevit për dalje nga kriza politike. Mund të kemi konvokim të seancës parlamentare, të paktën për zgjedhjen e kryeparlamentarit? Постојат опции, навистина, јас само и кај вас алудирам и кај граѓаните, знаете, многу често во целиот овој кризен период Македонија се најде пред еден сличен ќорсокак. И секогаш постоја опции. Се отворија, дали се формира пржино, дали се повлекува аболициите, целиот овој период. Опции навистина постојат. Но дај да размислуваме за ова, ако викате план Б, за ова план А. Да биде доделен мандатот од страна на Ѓорѓе Иванов, кој што е председател на Република Македонија. Тоа е исправниот дел. Не сакаме да создаваме лоши пракси. Не ни требат на никој. Во планот А е и конституирање на собранието до крај. Оти собранието е конституирано, останува изборот на председател на собранието. Тоа е во делот на планот А. Но традицијата и праксата во Македонија значала, од кога ќе се даде мандатот, а тоа е во период кога една партија или коалиција нема 62 пратеници или 61, прво преговара за владин кабинет, меѓу другото преговара и за председател на собранието, за да може понатаму процесите да течат во својот логичен редослед. Да се избере председател, да се формираат комисиите, меѓу кои е значајна комисијата за избори и именувања, која што го предлага председател, тука се формира првото мнозинство, заради тоа што во редоследот на работите пред избор на председател на државата постои точка во дневниот ред на започнатата седница. Избор на комисија за избори и именувања. И таа комисија е согласно деловнички принципи, односно правила. Тој што има најмногу пратеници има најмногу членови, па вториот, па третиот, па четвртиот и слично. И сега во логичниот редослед ја знам дека во таа комисија ВМРО има 6, ние имаме 5. И како тоа ние ќе предложиме? Ако немаме договорено мнозинство со оние што имаат по 2, по 1 во самата комисија, за да имаме мнозинство во комисијата, па да предложиме избор на председател на државата. Од тој аспект беше потребно да биде даден мандатот за да преговараме понатаму и за председател на собранието и за владен кабинет, но да преговараме и за програма на владата на Република Македонија. Поидовни основи може да бидат платформи, декларации, изјави, план за живот на Македонија, платформа на албански партии или било што. Тоа е почетни ставови на преговарачите. На крајот имаме програма на една влада која што парламентот може да ја прифати или парламентот може да ја одбие. Ky plani A që po flisni, zoti Zaev, ku e përfshin edhe mandatin, edhe zgjedhjen e kryetarit të kuvendit, mund të zjas shumë, sepse kishte edhe deklarata të tilla siç i bëri lideri i BDI-s se situata mund të zjas edhe me vite. Ja se nadevам. Shumë derisa të kalohet në atë planin B Zoran Zaevit? Значи, јас се надевам дека нема да дојде до план Б. Значи, тој план А да се реализира. Секако, целта беше да добиеме мандат за да влеземе во преговори, меѓу другото и за председател на собранието. Но, еве, ние ќе се обидеме деновиве да постигнеме некој договор за председател на собранието. Зошто? Дајте барем да ја воспоставиме до крај една од најважните институции, ако не и најважната во Република Македонија, а тоа е парламентот на Република Македонија со председател. Да работи тој парламент, да биде до крај функционален со формирање на комисиите, да ги разгледа одредени ситуации и тоа е добро. И ќе се обидеме со тој чекор и верувам дека на вакви начини и размислувања ќе испратиме порака дека имаме еве и за нелогичните причини на Иванов некој вид на разбирање. Мораме да наоѓеме начини. Се надевам, не години, нема да треба ни месеци, ни пола месеци. Како да ви кажем, час поскоро, ден поскоро. Треба да се придвижат процесите. Ова што се случува таму по улиците, овие провокации пред домовите, ова тепање на новинарите, ова предизвикува нелагодни чувства, најблаго кажено кај сите нас. Верувам и кај голем дел од тие што протестираат луѓе. Значи, ова не води кон никаде, аман. Дајте да се вразумиме сите и да имаме меѓусебно разбирање за сите.
Јас сум тој зад кој што стојат 67 потписи, како име и презиме, така и во делот на потенцијална коалиција или потенцијални партнери со кои што ќе разговараме. Гарантирам и пред Георги Иванов и пред граѓаните кои што протестират и имам разбирање за нив. Исклучиво тоа што го работиме е согласно Устав и исклучиво тоа што се разговарало и ќе се преговара и договара е согласно Устав. И најважно, исклучиво во интерес 100% на сите граѓани на Република Македонија. A janë opsion zgjedhjet? Zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare, sepse VMR-ja thotë që dilet në zgjedhje dhe të votohet për programet politike të cilat propagohen. Сега да ја отвориме таа опција на избори и да одиме на избори. Јас верувам дека ќе се случи состојба кога ќе бидам исправен пак пред господинот Иванов со повеќе од 70 потписи. Го знам тоа. Паѓа рейтингот на ВМРО, никој не сака тензии, никој не сака банални изговори за некој да ги заштити своите криминали и стекнатото богатство. Никој не сака. И тоа ќе се случи, но ќе одам и со 72 мандати пред него. И пак имаме банални изговори да не биде. А што ќе се случи? Македонија ќе изгуби месеци, денови многу, а ќе тони економијата, ќе пропаѓат и сточарите кои што чекат секој ден субвенции, и примателите на социјална помош, ранливите категории немаат додаток добиено, барем не сите. Трпи целото ова наше општество и сите граѓани. Не можеме да се играме играчки со вакви работи. Затоа изборите не се решение. Може да не се случи, најблаго кажано, шпанско сценарио. 3 пати се одеше на избори во Шпанија, исти или сличен беше резултатот и немаше решение. На крајот мораа да седнат сите и да најдат решение меѓу себе. Треба да се даде шанса на институциите на системот. Да се даде шанса да видиме дали ќе формираме влада. Можеби нема да успееме да ја формираме владата. И тогаш се тоа веќе по инакви околности и господинот Иванов може да ги повика после тоа сите лидери па да разговарат избори, некој друг обид да се направи или слично. Но не смеете да го узурпирате правото на тоа што се следува со Устав, да му биде даден мандат на некој да направи обид да формира влада. Така да јас верувам дека ден поскоро ваквите процеси ќе ги предвишиме. Nikola Gruevski ju premtoi se do keni mbështetje, pra qeveria juaj do të ketë mbështetje vetëm nëse nuk e pranoni platformën. Si reaguat kur e dëgjuat këtë ofertë? Знаете како, на маса, како во пржино, порано за извештајот од настаните 24 декември, сега во преговорачкиот процес и јас, и Никола Груевски, Али Ахмети, и Билал Касами, и Зијадин Села, и сите други. Секој пат седнувале и разговарале за работите. Значи, дали се работи за некоја платформа, дали се работи за некоја програма, дали се работи за нашиот план за живот на Македонија, за било што се разговара. Компромис значи општеството. За сите суштествени потреби, за било кој, не на политичките партии, за граѓаните. Потенцирам, институциите на Република Македонија постојат за граѓаните. И единствено заради тоа, ние ветивме, граѓанинот ќе биде центарот на вниманието. И мораме да имаме разбирање за сите отворени прашања или нешто за што било кој граѓанин, од каде да е во Македонија, има интерес за решавање на одреден проблем, за одредено право или слично. Знаете како? Различностите се нашето богатство. Европа полага темели своји на различностите. Воделе војни Франција, Германија, сега се заедно, многу различни. И нашле начин како тоа да го унапредат и да биде квалитатив плюс за нив. Јас верувам во заедништвото и во единството на ова наша Македонија. Меѓусебното разбирање мора да го покажуваме на дело. Тоа не значи мајоризација или угнетување на одредени други права. Треба да разговараме и потенцирам. Не и треба на Македонија промена на устав за некој да го добие своето право. Уставот наш е доволно европски либерален. Тоа возможува на вистина преку законски решенија, одредени мерки, па дури и наше однесување, да бидат унапредени права. Кога зборуваме за законите, тоа значи нивно начин на кој што ќе бидат унапредени одредени права, ќе бидат решени одредени проблеми, но меѓусебно ќе значи и почитување на тие закони. Оти правата која се на маса, тоа значи и обврски. Кога зборуваме за права, значи и за обврски. Така ќе ја создаваме и правната држава.
Zoti Zaev, ju në një farë mënyrë përjashtuat zgjedhjet e reja të parakoshme për shkak të situatës aktuale, thatë që po prisni akoma mandatin e presidentit. Megjithatë, a mund të ndodhë që nëse presidenti deri në fund vazhdon të këmbgul dhe të mos zbrapset nga vendimi i tij, a mund presim zgjedhjen e qeverisë nga kuvendi pa mandatin e Ivanovit? Јас не посакувам таква варијанта. Тоа не е редот на работите, тоа не е традицијата во Македонија, тоа не е начелото од членот 90 кој што ја испраќа пораката дека треба да биде даден мандат за да се формира влада. Значи, единствено на што сум насочен во делот на создавање на состојба, во делот на создавање на следни чекори, кои што ќе предизвикат давање на мандатот од страна на господинот Иванов и настап во парламентот со владин кабинет и владина програма. Ndërkohë, zoti Zaev ka pasur ditëve të fundit shumë spekulime. Çfarë jeni marrë vesh me partitë politike shqiptare lidhur me pikat e platformës së përbashkët? Për çfarë konkretisht arritet marrëveshje? Pra, shkojmë me radhë, sa i përket gjuhës shqipe, do të përdoret shqipja në Strumic, në qytetin tuaj? Njëjtë sikurse maqedonishtja në ndonjë qytet tjetër me shumicë maqedonash, se ashtu të paktën po akuzohen. Знаете, формулациите дека децата во Струмица, во Гевгелија, во Берово треба да учат сигурно на албански јазик, секако на албански јазик, дека мора граѓаните да зборат албански јазик и заради тоа ќе бидат казнувани од 3 до 5.000 евра, дека не знам ќе има задолжителна употреба на албанскиот јазик или слично, се лаги со опашки. Тоа се невидени лаги. И нив да се користат за да се замајува јавноста е навистина безпредметно. Тоа ниту Груевски го преговарал, ниту Заев го разговарал. Зошто? Заради тоа што амандманот 5 или членот 7 од Уставот на Република Македонија вели службен јазик во Република Македонија е македонскиот јазик и неговото кирилично писмо. И во меѓународната употреба се употребува само македонскиот јазик и кириличното писмо. Ставот 2 вели друг службен јазик кој што го зборуваат повеќе од 20% од граѓаните на Република Македонија е исто така службен јазик, определено со овој член. И членот таму опишува како тоа се употребува јазикот. Право е на граѓаните дали ќе го употребуваат јазикот или не. Значи дури и граѓанинот албанец добие плюс некое право од сегашното право кое што го имаат. Двојазичноста во Македонија е присутна и е присутна насекаде. Дури да има одредено унапредување, дури и граѓанинот албанец може да избера да се обрати на македонски јазик, да побара услуга на македонски јазик. Е опција, е право. Што значи одредено унапредување? Нотарот покрај на македонскиот јазик ќе може на свој трошок, не на трошок на граѓанинот, да даде акт и на албански јазик. Тоа значи за него можеби повеќе клиенти, можеби повеќе муштери, но секој има право да избера. Македонскиот јазик е присутен секаде. Така да и во средините како што се чисти, Струмица, Берово, Гевгелија, но и средините каде што граѓаните албанци се повеќе од 20%, па повеќе од 50%, еве доминантни. Прв јазик е македонскиот јазик. А законот и уставот определил кој е втор јазик кој што се употребува во таквите заедници. Не треба да ги плашиме граѓаните од ваквите работи. Двојазичноста во Македонија постои со промената на уставот после конфликтот од 2001 година. Тоа, за жал, ВМРО ДПМН во 2008 и 2009, за жал, велам, го направи на нетранспарентен начин, го направи на многу лош начин. Додалим тек аjo pikë, megjithatë në këto diskutime është kërkuar debat mbi himnin, flamurin, temën, pra do të pranojnë një debat shkencor profesional mbi këto tema? Дебатите мора да ги оставиме во Македонија да течат. Дебати има потреба ова наша земја да ги види, да дискутира, да даде свој став, експертите да се изјаснат, граѓаните да се изјаснат и секој што се чувствува повикан да се изјасни. Јас реков, реално, јас како Зоран Заев, верувам и знам и сакам и тоа е мој став. Нема потреба од промена на државните символи. Кој сум јас да ја спречам дебатата, аман, треба дебата да има. Нека разговарат граѓаните, нека разговарат експертите за одредени прашања. Не треба да ги ставиме работите под тепих, под маса.
Заради тоа што кога излегуваат, тогаш излегуваат како мечки надвор од под тепихот. Во такви околности, само да потсетам, дебатата во Македонија за употребата на јазикот, за хашките случаеви, за употребата на знамето, беа на ниво на телефонски разговор Никола Груевски и Силвана Бонева. Оваа координатор на пратеничка група, овој премиер. И тоа беше договорено пред да се формира влада. За кукулено, за мумулено. Зошто? Јас го поздравив тоа. Треба, уставот дозволува, и 2008 и 2011 е донесен закон за употреба на јазиците и тој во ниеден сегмент не ги загрозил мнозинството граѓани на оваа земја, македонците. Дебатата треба да биде дозволена. A është biseduar deri më tani për ndryshimin e kushtetutës? Не, апсолутно никој ниту тоа го побара. Јас го слушам Груевски, на негов настап и вика, Заев не разговара за измена на уставот заради тоа што тоа не може да го направи пред ВМРО ДПМН. Одговорно тврдам. Ниту имало потреба, ниту некој е отворил темата како потреба за да се промени уставот. Не. Сето тоа што се разговара е во рамките на уставот. Уставот тоа што го дозволува да го возможиме како права. Знаете како? Целиот свет води една вечна борба на унапредување на правата на граѓаните. Секаде во светот. И нека има унапредување на правата на граѓаните. Pra mund të ketë evoluim sa i përket drejtave kolektive të shqiptarëve pa u prekur kushtetuta? Секако дека има. Нашиот устав е либерален и европски. Уставот дозволува унапредување на правата на малите етнички заедници во Република Македонија. И уште еднаш сакам да потенцирам да им биде јасно на сите. Вашата телевизија има доминантно албанско население кое што ја следи, ја следат по цела Македонија. Наша цел во овие преговарачки процеси, наша која зборам за сите политичари зборам, не е граѓаните од малите етнички заедници да ги направиме посебни, специјални. Наша цел е да ги направиме еднакви, за да се ја чувствуваат својата татковина Република Македонија, за своја мајка, и исто татковина за сите. Целта е да постигнеме еднаквост во правата. Уставот наш тоа го дозволува. Секако ние живееме во Република Македонија. Сите сме родени овде, имаме план. Деца да чекаме овде, внуци да чекаме овде, овде да гледат својата иднина. Нашите татковци и дедовци се родени овде. Зборувам како граѓани. Доста ни беше од тоа македонците, албанците, турците, србите, ромите, власите. Граѓаните, Европа ги става своите темели на граѓаните. Иднината на Македонија е граѓаните. Концептот едно општество за сите е иднината на државата. Унитарноста на Македонија се крепи со ова заедништво и со концептот едно општество за сите. Unë do të bëj edhe një shkëputje publicitare, rikthehemi pas pak në studio. Jemi rikthyer në studio. Zoti Zaev, sa është sipas jush, pra sigurisht keni bërë analiza brenda partisë, sipas analizave të LSDM-s, numri i shqiptarëve që kanë votuar për këtë parti në zgjedhjet e fundit 11 dhjetorit. Dhe ndjeni ju përgjegjësi, pra ju detyron ky fakt që një numër i madh i shqiptarëve kanë votuar për ju më shumë? Мене ме врзуваат граѓаните. Јас се надевам дека цела Македонија ќе гледа вака како што гледам јас. Фала Богу, гледат веќе и мнозинството граѓани во државата. Сакам цела земја вака да гледа. Граѓаните. Јас не сум суетен човек или себичен човек. Тие гласови не ги носам јас во джебот. Ние треба да унапредуваме ова наше општество, а како политичари согласно тоа да очекуваме и да расте таа поддршка. Нашите анализи покажуваат дека за нас гласале 437.000 граѓани. И не сакам ниту длабински да навлегувам колку тоа биле срби, албанци, македонци, турци или било кој од помалите етнички заедници кои што еве сега не ги набројав. Граѓани гласале за нас и луѓе. Доста да ги тргнеме овие предрасуди и поделби кои што во некои чии глави се делат. Само растеретени од вакви предрасуди можеме да се зафатиме за реални политики, за нешто што живот значи, за нешто што е важно во секое семејство, во секое село, во секој град во Македонија, за нешто што значи реформи, кои што ќе го унапредат животот, за нешто што значи право и правда, која ви треба да ја добиете во својата земја, за нешто што значи
европски вредности овде во Македонија, кои што и те како заслужуваат овие наши граѓани да ги ползуваат. Само растеретени можеме да го работиме тоа што е очекување на граѓаните. Политичари кои што не се спремни да губат рейтинг за да се зафатат со вакви реални политики, ги отвараат прашањата како етнички, како прашање на македонци, на албанци, на срби или не. Дајте да гледаме на граѓанска Македонија. Државата, политиката, институциите постојат заради граѓаните. Не се лажеме себе си. Темелите на секоја општество, на секоја држава е за да се создадат институции, за да им бидат сервис, да им бидат слуги на граѓаните и да ги следат, па дури тој овчарот таму. Не го понижувам овчарот како професија. Што работи на Шар планина или не знам на Беласица кај мене. Ако има право да се заинтересираме за тоа негово право, оти тој има и обврски према оваа земја, да го реализираме тоа негово право. Ако уставот и законите тоа го дозволуваат. Ако вака сме насочени, ќе ги тргнеме сите предрасуди, сите тегоби што не измачуват или слично. Дај да му се радуваме на живот. Овде сите од нас имаме пријатели од други етнички заедници. Сите од нас. И може да бидеме добри пријатели. Ама кога ќе се појава тоа Заев, Груевски, Ахмети, сите тоа изгледа како некоја мечка. Зошто? Ајде да се водиме од нашето пријателство со мојот пријател од другата етничка заедница. Без разлика дали ром со србин, македонец со албанец, влав со бошњак или било кој. Ајде да тргнеме од тоа. Што тоа губам јас? Ако мојот сосед, ако мојот сограѓанин доби одредено право, ништо не губам. Не значи тоа мајоризација или наметнување. Реков, не ни е задача и не треба да ни биде. И никој не бара малите етнички заедници во оваа мултиетничка Македонија да бидат специјални или посебни. Барат еднаквост, за да чувствуваат својата земја за своја. Megjithatë, zoti Zaev Mëro, DPMN-ja vazhdimisht ju akuzon për tradhti, por në vitin 2008 përmendet edhe ju pak më parë, kjo parti miratoi bashkë me BDI-n ligjin për përdorimin e gjuhëve. Ju në atë kohë i keni akuzuar për tradhti? Може би некој од нашите политичари дискутирале во парламентот. Не знам, не бев раководител на оваа политичка партија. Јас отворив еден многу убав концепт, едно општество за сите. И се трудам како политичар кој што добил чест да биде актуелен во моментот во кој што живее Македонија. Да биде лидер, да ги отвори овие процеси, да ги тргне сите овие предрасуди. Дај Боже да има се такви предавници Македонија како Заев. Значи, благослов нека има такви предавници да има. Кои што ќе гледат на зајакнување на унитарноста преку заедништвото. Кои што ќе зборуваат за другата етничка заедница. Оти дај Боже да има албанци кои што ќе зборуваат за правата на србите. Албанци што ќе зборуваат за правата на турците. Дај Боже да има турци кои што ќе зборуваат за правата на србите. Само тоа има иднина. Разбирањето за различноста наша. Или дај Боже да има свештеници кои што ќе зборуваат за она што се случува во исламска верска заедница. Или да има оџи кои што ќе зборуваат за тоа што е добро или што не чини во другите. Треба да има дебата и да има разговор и да ги отвориме овие процеси. Од тука сум уверен дека институциите на системот, преку едно одговорно, транспарентно однесување, ќе ја втурнат Македонија, втурнат со ветар во грб, да се зафати со засукани ракави да решава вистински проблеми, кои што ќе ја врата таа пуста изгубена насмевка кај нашите граѓани кои што заборавија да се смеат. Megjithatë, zoti Zaev, si kanë votuar deputetët e partisë suaj në 2008? Ju tha që ka mund të ketë zëra ndryshe, por si kanë votuar, si kanë vepruar ndaj ligjit DVMR-s dhe BDI-s? Толку сум растеретен од оваа работа, ниту имам информација да ви кажам. Можно е да гласале и против. Ама меѓу другото не се гласа против само заради тоа што со нешто се согласуваш или не. Не ти дал никој право да разговараш за оваа работа, да дискутираш, па да има една дебата. Еве сега има дебата, се разговара, се отворија процесите. Ако гласал некој заради тоа што не се согласувал, тоа е мината политика на СДСМ. Новата политика на СДСМ е да ги јакнеме правата на сите до воедначување на сите во оваа наша заедничка Македонија. Значи, ако се сака да се каже дека сме направиле грешка, тогаш признавам, сме направиле грешка ако било за тоа. Но верувам, прво, нетранспарентноста на процесот. Тајното договарање, Силвана, имаше едни незгодни работи, сега што моравме, ти ги поминеме, те молам таму, па бегат пратеници, па се прават болни, па кој бил во ВЦ од нивната пратеничка група. Зошто? Отворете ги процесите. Ако денеска собранието нема капацитет да го донесе тоа, направете уште повеќе дебата, уште повеќе разговор.
Предизвикајте ги луѓето да дадат подршка на нешто. Или трајно нема нешто да се подржи. Да не бегаме од тоа што представува права и обврски на нашите граѓани во нашата Македонија. Zoti Zaev, dëshironi ta shihni Nikola Gruevskin dhe grupin rreth tij në burg? Јас ниту размислувам за такви работи. Јас размислувам за Република Македонија и за нејзината иднина. Јас сакам да го видам ВМРО ДПМН како конструктивна опозиција, растеретена од оваа врхушка на ВМРО ДПМН, која што ќе биде критички настроена, која што ќе биде подготвена за дебата, која што ќе знае да донесе одлука, без разлика дали ќе биде иста или различна од опонентите кои што ќе бидат власт во иднина. Јас сакам ВМРО ДПМН да го видам како демократска партија, која што отворено, транспарентно разговара во парламентот, низ институциите на системот, за она што е важно за граѓаните на Македонија. Таква опозиција конструктивна и треба на Македонија. Моја не е да гледам каде тоа ВМРО ќе биде како лидершип на партијата со Никола Груевски и неговото раководство. Наша задача како политика е институциите на системот да одлучуваат согласно устав и согласно закон. Dhe çfarë do ndodh nëse do të ketë dyshime për përfaqësues DBD-s të përfshirë në aktivitete dhe veprime të paligjshme? Do të jeni selektiv në këtë rast? Јас јавно и транспарентно зборам и денеска истото тоа го кажувам отворено пред камерите, каде што сум гостин на вашата телевизија. Законот мора да важи еднакво за сите. Без разлика дали е тоа некој граѓанин, кој што не го интересира политика и не припаѓа никаде, или е некој член на СДСМ, на ДУИ, на ВМРО, на БЕСА, на не знам, на Алијансата за албанците или за било кој. Законот мора еднакво да важи за сите. Мора да има право и правна држава во Македонија. Ако нема правна држава во Македонија, џабе ни е се. Правдата мора да ја вратиме. Задача на политичарите е да создаде независни институции. Меѓу другото, независно правосудство, судство и обвинителство. Растеретено од влијанието и на политичарите и на било кои други мокници во државата, за да може да биде најсилниот коректив покрај парламентот, покрај институциите антикорупцијска, завод за ревизија се, судот да биде тој кој што независно ќе одлучува. И во вакви судски постапки и било кој од СДСМ, вклучително и Заев, и било кој од ДУИ, и било кој од ВМРО ДПМН, да има право да докажува своја невиност или да му биде докажана вината. И согласно докажување на вината со докази да биде донесена одлука за одговорност. Затоа никој не треба да се плаши од било каква освета, од било каков реваншизам, аман или работите кон иднината, или сте преокупирани овде во калта и се осветувате некому. Ветив, никому влакно од главата нема да му фали од јавната администрација. Ама ветив, дека ќе има одговорност за секој што се огрешил пред законот. Me zotin Ahmeti, keni biseduar gjitha këto çështje? Да. По делот на разговорите ние разговаравме за принципи и начела, за да може да добиеме подписи. Многу често се извитоперува темата во Македонија за одредени суштини. Никола Груевски разговараше за суштиниот, имаше мандат да разговара. Зоран Заев нема мандат да разговара за суштините. Потребно им беше и на БЕСА, и на Алијансата за албанците, и на ДУИ, да ги видат нашите стојалишта, принципи и наводи на оѓалишта за основа на тоа што ним им е важно. И видоа дека сме растеретени луѓе и веруваме во суштина, во концептот едно општество за сите. Сите други детали, јас го кажав тоа и во изјава во Мала Речица, постојат и уставни експерти кои што ќе ни дадат уставно толкување за одредени работи. Јас сум растеретен човек. Се што е практична потреба на малите етнички заедници во Македонија, албанците, турците, ромите се, а е уставно дозволиво, немам проблем. Некоја потреба е реална, а уставот не ја дозволува, не може да се вгради. Ако уставот одредена работа дозволува, а не е реална потреба, нема да дозволам хир од некого заради тоа. Јасни се и едноставно за разбирање сите овие работи. Затоа не треба да се плашиме. И го уверувам секој наш граѓанин дека уставот нема да се прекрши, се што ќе носиме е во рамките на уставот и се што значи некое унапредување на граѓаните во Македонија не зафаќа други права на други граѓани, туку дава можност за растеретување, за еден спокој, каде што заедно сплотени ќе имаме повеќе храброст и повеќе одлучност да носиме одлуки кои што живот ќе значат за граѓаните во Македонија.
Zoti Zaevi ju mbështesin 67 deputet. Megjithatë, përveç BDI-s, cilat parti shqiptare do t'i ftonin qeveri? Јас навистина сакам сите албански партии да учествуваат во владата. Но тоа зависи секако од нивните одлуки и тоа зависи од тоа со кој ќе успееме да се договориме. Едно е јасно, ДУИ треба да биде во влада, заради тоа што без ДУИ џабе што ќе преговараме со другите партии. И заради тоа јас ги гледам и раководството на коалицијата предводена од БЕСА и на раководството на коалицијата Алијанса за албанците имат разбирање за таа работа. И затоа сме повеќе насочени во разговори со ДУИ. Треба првиот чекор да го направиме за да продолжиме понатаму. Иако имаме комуникација со сите. Со господинот Тачи и ДПА е навистина тешко. Еве се апелирам, отворени врати, сакам да разговарам за таа работа. И дали ќе успееме или не, зависи и од нивните одлуки, зависи од СДСМ одлуките и нашата коалиција, но зависи и од деталите за тоа за што ќе се договориме. Ние треба да разговараме за владина програма и ние треба да разговараме за владин кабинет. Она кое што мене апсолутно не ме оптеретува е разговор за капацитетни луѓе во влада, кои што се спремни да зграбчат ова чест и одговорност од граѓаните, да ги засукат ракавите и да одработат за ова наша Македонија. Она за која што немам никаков терет ниту предрасуди, да имаме владина програма, која што има храбри описи внатре, пред се за реформите, исто така за унапредување на квалитетот на економијата во државата и економскиот квалитет на живот на сите граѓани, но и отворен сум да разговарам за унапредување на одредени права на помалите етнички заедници. И немам никаква предрасуда. И ќе кажам конкретен пример. Јас не сум оптеретен дали македонското собрание ќе го води македонец, албанец, турчин, србин, ром, влав, бошнак или било кој. Јас сум оптеретен каков капацитет ќе има тој човек. Дали ќе може одлучно, посветено, да ги координира сите пратеници, за да се носат реформите, да се носат одлуки, да стимулира дебата, да ја почитува дебатата, да има разбирање за различностите се, па дури, очекувам, може би е премногу, да знае и со опозицијата. Идна како. Тоа ми е мене важно. Немам други никакви предрасуди околу ваквите прашања. Ju, zoti Zaev, qoftë në fushat, qoftë pas zgjedhjeve, keni bërë premtime të shumta, pra keni dhënë premtime shumta. Do t'i realizoni gjitha një për një, apo do të përdorni ju justifikime të tipit nuk është koha tani? Не. Значи, точно е состојбата на близина во мандати помеѓу нас и нашите политички опоненти ВМРО-ДПМН создава една реална можност дали Заев ќе може навистина да ги спроведе реформите, да го подобри економскиот квалитет на животот на граѓаните, навистина да спроведе тоа што го ветил во самите избори. Без разлика дали имате 79, 82, 62, 64, 67 пратеници, ако има демократски капацитет и одлучност со страна на политичарите, може да се спроведат работите. Повеќе, прашањето може да се постави ако ставиме багажи да тлеат предрасуди и поделби. Ако се уште разговараме за етнички отворени прашања, за не знам меѓурелигијски отворени прашања, тогаш не може да се посветите на реалните политики. Само да го видите моментот, кога ќе бидеме растаретени со овие прашања, како тоа реалните политики ќе дават резултат. Јас сум економист, може би сум прв човек што еве денеска зборува за потенцијална можност да биде премиер на владата на Република Македонија, кој што доаѓа од бизнис секторот. Го знам по структура нашиот буџет, ги знам сите наши капацитети, го знам нашиот народ. Практично знам што значи да се создава работно место. Практично знам дека повисоката плата значи мотивација на работникот, а и повеќе профит кај приватните компании. Уверен сум дека придобивките сите наши граѓани ќе ги почувствуваат многу брзо, но тоа го можат само растаретени политичари. И знам дека реформите генерално носат и негативни политички поени за политичарите кои што ги носат. И нека носат. Сум рекол секаде, ќе загинале политичарите ако биле, ќе загинале политичарите ако биле доволно храбри да се пуштат и зграбчат во костец со реформите и со тешките одлуки. Па гинеа наши предци за оваа Македонија. Ќе загинале политичарите. Дај Боже, успешно и ефикасно да ги спроведеме сите реформи во државата и да го унапредиме целокупниот квалитет на животот.
ќе дојдат некои нови деца, некои нови генерации кои што понатаму ќе ја водат оваа наша земја, а ние ќе остане да се гордееме со тоа што сме го направиле за нашата земја. Tani është koha kur Maqedonia mund të bëhet shtet më demokratik, shtet juridik dhe shtet në cilin sunon ligjit dhe vlerat përveç zhvillimit ekonomik? Сега му е мајката отварањето на ваквиот процес, од прислушуваните разговори, од протестите на улици, од ова јавна дебата што се отвори, од отварањето на сите слабости или прљави јалишта, така да ги кажам, на површина. Веќе во Македонија е no more secret, нема повеќе тајни. Се знае. Политичарите едноставно се исправени пред врската на одлично прецизирање очекувања на граѓаните. Прашањето се зафаќат со решавање на тие проблеми кои што граѓаните очекуваат да бидат решени, или повторно паламудат и прават изговори од нереални политики дека тоа некој сака да ја нападне Македонија, дека некој тоа лошо и мисли на државата, па ај сега да ја браниме, да ја чуваме, ало, од кој? Од политичари треба да се ја чуваме државата, посебно вакви забегани, кои што зборуваат се уште во 21 век, во втора декада, кога целиот свет економски ита, унапредува технологија. Имаме млади радосни луѓе кои што работат за својата земја и за своите семејства. Ние се уште да се замараме, дали тоа некој ќе не нападне, ќе ни ја земе државата? Па чудни ми се таквите политичари, ќе не ја земе некој? Па треба да не гледа, треба да не храни. Ние сме тие. Pra thoni që askush s'na merret në ushqej. Целиот Западен Балкан и целиот свет е преокупиран со сериозни проблеми. Никој не сака ни да се потруди да разбере дали тоа некој етникум мајоризира друг. Катастрофа. Европа ги има надминато сите овие работи, години, децении наназад, можеби и векови, некаде се надминати. И ние што, затънтавме на почетокот на 20 век? Дајте да ги отвориме прашањето и да дебатираме за нив. Апсолутно дебатата не убива. Може само различноста да извади на површина и да носиме поквалитетни одлуки. Вистинските проблеми на граѓаните се економија, повеќе пари во секој дом, повеќе срекни луѓе, институции кои што ќе бидат сервис на граѓаните, целосно растаретени, премиер кој што ќе се тресе кога ќе влезе во парламентот и министри барајки поддршка и има да му се суши устата кога ќе правда пред граѓаните, колку тоа е важно за нив, ама и ќе чека контраодговори дебата за ова работа. Тоа го очекуваат граѓаните, а не императиви. Стана султани, стана богови во сите овие години наназад. И заради тоа пати Македонија. И заради тоа 1/3 не се исели надвор. Напуштија луѓе државата што зимат и по 1000 евра плата. Значи не е само до платата. Ми бара правда, ми бара сервис. Не може по 30 дена да чека имотен лист. Не може да се окози тамо, оти си купил плац, па да не може да добие одобрение за градба. Катастрофа ни е работата, да е конечно да зборуваме за држава и за реални политики. Kur jemi te vendimet dhe institucionet, do të kërkoni ndërimin e gjykatësve jo profesionale dhe të partizuar? Јас ветив реизбор во судството, распуштање на судството и реизбор. Сите честни судии не треба да се плашат дали ќе бидат реизберени или не. Тоа важи и за обвинителите и за сите во правосудството. Значи, намерата не е да еден се смени со друг. Апсолутно не. Ќе следиме најдобрата европска пракса. И она што е најдобро применливо во Македонија. Аут, надвор раците на политичарите од одлуките. Експерти луѓе, кои што целосно ќе го направат реизборот, согласно критериуми. Познава Европска Унија во многу земји кои што денеска се дури и членки или се длабоко навлезени во преговорите, барем по чаптер 23-24, каде што спаѓа и правосудството, во разговорите убави пракси познава Европа. Ќе ги следиме тие пракси. Не треба да ја измислиме топлата вода. Независни експерти ќе направат вистинска селекција, ќе се постават критериумите. Преиспитување на пресуди, колку пати биле вратени, какво е тоа потеклото на парите на судиите, што е посреди тоа што интригирало јавноста. Дај да ги отвориме сите тие случаи, да не останат табу теми. Сме држава или не до денеска да разговараме што е вистината за Куманово, за Монструм, за Мартин Нешковски, за Никола Младенов. Државата ваквите случаи се посветува комплетно на еден транспарентен начин. Ги отвара со сите своји детали и докази што ги има, за да не останат предрасуди и да тлее нешто во општеството. Затоа зборам. Реформата во правосудството, за која што е дури потребна двотретинска поддршка во парламентот, ќе тера и овде застанување нема. Ќе биде ВМРО ДПМН опозиција? Ќе биде. Има да се изјасни.
Ќе бидат против независно судство? Не верувам дека ќе бидат против независно судство. Ќе ги отвориме работите буквално, комплетно, па ќе носиме одлуки. Pra ju thoni që i gjyqësori do të jetë i pavarur, por mos ndodh që ndonjëri prej ekspertëve t'ja mbajë krahun LSDM-s. Сите работи ако одат транспарентно, отчетно, јавно и бидат на дофат на критика на јавноста, може да бидат во вистински правец со вистински одлуки донесени. Сето она што ќе биде скриено, како што зборувам, закукулено и замомулено, на вистина ќе предизвика сомневање. Нема реформи. Но јас ја гледам нашата Македонија, каде што парламентот дрма, каде што се треси и премиер и министри, заради тоа што ќе му биде вратен и буџет и закон, ако е спротивен на интересите на граѓаните. На многу убав и внимателен начин. Оти парламентот мора да биде коректив. Јас зборам за иднина каде што премиерот не е секој министер, туку министерот има свој целосен капацитет за да работи. Јас зборам кога секој извршител на јавна функција пред се, но и секој граѓанин ќе штрепи дека на крајот е судот, а тој суд е независен. И ако се огрешил некој по закон, ќе одговара. Не може да избега, а ти бил припадник на СДС, дуи ВМРО или било кој. Нема бегање од правдата. Секој ќе одговара, ама и секој кој што е невино малтретиран и шетан како мечка и лежи во затвори, ќе добие правда. Од еј правда, ако во својата земја не може да добиете правда, што да чекате повеќе од тоа? Верувам во земја во која што Република Македонија ќе биде рамо до рамо во надпреварот на усовременување и усовршување на квалитетот на животот на своите граѓани, а не да каска 50 години назад. Може Македонија тоа да го направи. Имаме работлив народ, имаме одлична географска поставеност, имаме наши природни ресурси, имаме плодно земјиште, имаме многу предности кои што можеме да ги искористиме. И затоа зборам, кога зборам вака отворено. Ако бидеме транспарентно поставени, отчетно поставени, а никако поинаку не замислува, во иднина тоа се случува. Сето тоа што ќе биде евентуална грешка, веднаш општеството ќе го искоригира. И зборев, институциите кои што треба да бидат коректив на ова наше општество, зборам антикорупцијска, антимонополска, антидискриминаторска, Државен завод за ревизија и еден куп други институции, ќе ги водат експерти, да ја чуват Македонија од СДСМ. Заради тоа што голема партија водам, има секакви луѓе внатре. Намерата, колку и да ме е искрена, може некој да ја злоупотреби, нели? Не треба и премиерот да знае се. Не е негово да знае се. Тој мора да ги испорача политиките. Ја користам оваа можност да ја испорачам начинот на воспоставувањето на системот. Реков за да ја чуват Македонија од СДСМ. Од СДСМ добива чест да ја води државата. А само на тој начин институциите ќе водат грижа комплетно. Некој ако се огреши, веднаш да се пуштат по него и да отворат постапки преку независни судски инстанции да се донесат одлуките. Или секако тоа да биде потврдено и дополнително мотивирано од секој што честно, успешно и ефикасно ќе извршува својата работа. Unë do të bëj dhe një shkëputje të fundit publicitare, rikthehemi pas pak në studio. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit. Zoti Zaev, kush janë ata 4 deputetët që priten të i bashkangjiten shumicës së re? Тоа беше грешка во една емисија која што го спомнав. Едноставно излета од мојата уста, се поправи веднаш. Јас реков ВМРО ДПМН некој што има 47, односно 51, веднаш се поправи и заради тоа можеби се отваре ваква тема. Не треба партиите да претендираат да взимаат од некои други политички партии пратеници. Тоа е дерогирање на демократското суверено право на гласачите. Пратениците може да одлучуваат вака или онака, но ние не треба да претендираме тоа да го мотивираме или да го правиме. Тоа е мојот став и гледиште на ваквите работи. Pra, ju do mbeteni në këtë numër, nuk do tentoni të bleni deputet tjerë? Не, ја се надевам. Таму има многу честни луѓе кои што не треба да останат да го штитат криминалот. Реално, тоа го зборам. Но тоа е нивна одлука. Секој граѓанин, секој пратеник застапува гласачи, знае што е најважно за гласачите кои што го избрале, за нашите граѓани, тој граѓанин нека си носи одлука. Не мора пратениците да менат страна за да поддржат нешто кое што од својот опонент. Го гледате Американскиот конгрес и многу други парламенти во државата. Не е ништо страшно. Кога гласат
не знам, акт предложен од председателот на Америка, господинот Трамп, гласат 80% републиканци и 30% демократи. Иако тој потекнува од републиканската партија. А другите па, не знам, 20% републиканци гласат против или 70% демократи. Тоа е здраво за економијата. Тоа значи пратеникот го црпи својот мандат целосно од гласачот, од граѓанинот, а не од партијата. И јас веќе на сите наши средби со пратеничката група ги охрабрувам директно и еве јавно зборам за тоа. Имат обврска да го вратат сјајот и вредноста на парламентот онака како што е замислен по нашиот устав во нашата парламентарна демократија. Да бидат коректив на извршната власт, не да бидат извршно тело, кое што досега и парламентот беше. Само преку ваква прва реформа, за која што не се потребни закони, туку е потребно однесување на пратениците, може да успеат другите реформи. Затоа јавно зборам, тоа што им го кажувам на пратениците од нашата коалиција, имат целосно охрабрување од мене. Да гледат примарно интересот на граѓаните и на државата. А после тоа е сетиот другиот интерес политички, па дори и партиски или слично. Се што е спротивно на интересот на граѓаните и на државата, има целосно право да го сопрат, да го вратат назад, да биде искоригирано и после да биде доставено до парламентот. Zotë Zaev, që jemi edhe në minutat e fundit të emisionit, gjendja është alarmante, kjo punë edhe shihet, nuk ka pse dhe shumë të komentohen, po sulmohen qytetarët, po sulmohen gazetarët. Keni komunikuar me ndonjë përfaqësues të VMRO DPMN-s të paktën për diskutuar për uljen e tensioneve, sepse situata mund të përshkallëzohet dhe të marrë për masa të padëshiruara. Јас немам комуникација со некој од раководството од ВМРО ДПМН овој период. Последната комуникација со Никола Груевски беше на денот на молкот во сабота, каде што целта беше да воспоставиме линк на комуникација заради оврската на двајцата за регуларноста и кредибилноста на изборите. Само тоа беше, после тоа немаме. Се гледаме, не знам, господја Могерини беше овде, се видовме, се поздравивме, но немаше некоја можност да разговараме. Јас верувам дека преку пораките кои што ги испраќаме преку вас медиумите, на некој начин и допираме. Може тие до мене, јас до нив или слично, а целта е да водиме грижа, оти не сме за еден ден. Не ни требат никакви конфликти, ниту пак мотивирање на одредени луѓе што протестираат, активисти на партијата да провоцираат. Самата провокација веќе е сериозен извичник, аларм, дека може да биде начекана со возвраќање и тоа нема крај. Јас апелирам до сите граѓани, вклучително и за тие што протестираат. Правото на протест е загарантирано право во демократска земја, но да внимаваат со провокациите заради тоа што навистина секој човек не може да одолее на провокацијата. Некој мора да го брани својот личен интегритет и својата личност и достоинство, пред се дури и физичкиот интегритет за себе. Немојте, не ни треба. Малку сме, 2 милиони народ, родни ни фаќаме. Не ни требат такви работи, заради тоа што после тоа нема враќање. Për fund, zoti Zaev, keni frikë? Јас се плашам само за мојата Македонија, за нашата Македонија, се плашам за граѓаните, заради тоа и така зборам и апелирам или слично, но истовремено чувствувам и голема одговорност да ги движиме процесите колку што може побрзо, да работиме колку што може поактивно, да изнаоѓаме решение, за да ги отстраниме сите стравови кои што не плашат сите, така и мене. Јас сум убеден дека денови се во прашање кога Македонија ќе почне да се движи во функција на она што значи опис на демократските процеси на Македонија, дека ќе добиеме мандат, дека брзо ќе преговараме, дека нема да ни треба 20 дена за да составиме влада, може 7, 9, 11, 12, не знам, за да ги скратиме сите тие рокови, за да може секако парламентот да работи во полна пара, новата влада да се зафати со реформите и во вака растеретено амбиент и состојба, граѓаните да очекуваат од нас конкретен резултат кој што токму тие ќе го почувствуваат. Zoti Zaev, ju falenderoj që sonde ishit në Rruga Drejt.